Уредување на училишниот двор во село Парналија, реконструкција на патниот правец од село Радање до село Оджалија, се дел од капиталните проекти кои оваа тековна година треба да се реализираат во општина Карбинци. Дополнително ќе се работи на реконструкција на голем број улици, како и уредување на детски и спортски изгралишта, истакна градоначалникот Виктор Паунов. Многу улици кои што ќе бидат предмет на реконструкција или рехабилитација во повеќе населени места, уредувањето на училишниот двор во село Парналија ќе биде за краток период предмет на реконструкција, односно изградба. Патниот правец село Радање, село Оджалија, каде што имаме прекин на овој асфалтен на коловоз, ќе биде дозавршен конечно, тие некои 350 до 400 метри површина. Овдека, како што споменавте, неколку детски игралишта, спортски терени ќе бидат за прв пат обновувани или градени во општина Карбинци, така да ќе имаме еве една богата програма кога е во прашање градежниот дел. Истовремено се работи на доградба на детската градинка во село Таринци, проект со кој дополнително место ќе има за згрижување на 50 дечиња кои се наоѓаат на листата на чекање. Во однос на други капитални проекти, Општина Карбинци оваа година има навистина богата програма кога е во прашање реализацијата на капиталните проекти. Ќе го споменам проектот за доградба на детската градинка овдека во село Таринци, кој што е огромен капитален проект. Ќе имаме проширување и преадаптација на оваа детска градинка со уште 50 капацитет за 50 дечиња, што значи дека сите потреби на општина Карбинци би биле задоволени до овој момент со оваа доградба. При крај реализација на проектот за приклучување на хидросистемот Злетовица, со тоа 8 населени места ќе пијат вода од овој систем. Сите правни пречки би рекол се отклонити, иако имаше технички проблеми во делот и на функционирањето на самата филтер станица, но и во делот на добивање на она дозвола од страна на Министерството, употребна дозвола, и последниот чекор беше Агенцијата за храна и ветеринарство, кој што веќе елаборатот е изработен и се очекува набрзо да биде одобрени од нивна страна и конечно да го склучиме тој договор и да протече оваа вода од хидросистемот Злетовица. На инфраструктурни проекти во општината се работеше изминатиот период, односно се работеше на реконструкција на улици и патишта, уредување на спортски, детски игралишта и слично.